Зошто Министерството за надворешни работи го крие фамозниот протокол, ако во него сѐ е јавно и чисто, прашаа повторно денес од ВМРО-ДПМНЕ. Ако не е спорен протоколот, тогаш зашто МНР го крие од јавноста и не го објави? Ако протоколот кој излезе во медиумите во Македонија е погрешен, според брифингот од МНР, тогаш кој е вистинскиот? Дали владата свесно прави измама на целиот народ и крие документ за поништување на Македонија затоа што тој во целост е антидржавен? За СДСМ нема дилеми дека Македонија треба да го продолжи европскиот пат, а поддршката на францускиот предлог и меѓувладиниот протокол е неспорна. Во таа насока партијата и ќе ги насочува своите дискусии во парламентот, објаснија од партијата. Она кое што Социјалдемократскиот сојуз на Македонија го има поднесено, тоа се заклучоци на кои што Социјалдемократскиот сојуз на Македонија се гарантира безусловно поддршка на идентитетските, јазичните, историските и културните особености на македонскиот народ, за кој што пред Европската унија, односно со Европската унија, во ниту еден момент не се преговара.